Специјалниот пратеник Владо Бучковски отпатува за Софија, каде ќе има средба со вице-премиерот Красимир Каракачанов. Која е агендата? Колку дена ќе трае посетата од МНР и владата без прецизни информации, освен дека тој ќе има средби со представници на Република Бугарија на повеќе нивоа. Официјални информации нема ниту околу анексот на договорот за пријателство, кој содржи 12 точки, а за кој бугарскиот вице-премиер кажа дека го испратил до владата. Шефот на дипломатијата Бујар Османи соопшти дека се уште нема одговор на нон-пејперот кој Бучковски го достави на премиерот Борисов при последната посета на Софија. Бугарскиот министер за одбрана и вице-премиер Каракачанов продолжува во свој елемент со жестоки и навредливи изјави, далеко од секаков дипломатски вординг, со кој изнудува реакции кај граѓаните во Македонија, кои потоа со колешката Захариева ги посочуваат како говор на омраза. За Каракачанов, проблемите не се меѓу Македонија и Бугарија, туку меѓу Македонија и Европската Унија. Денес като изјави дека во Македонија има див менталитет од 19-тиот век и дека македонскиот идентитет е создаден од Коминтерната и од Тито. Аргумента, ама чакайте, ние имаме право да си определяме идентичността, абсолютно несериозен аргумент, никой не ти дава такова право. Ти имаш право да защитаваш своята идентичност такава каквато е и тогава от когато е възникнала. А не крадейки чужда история, да си създаваш фалшива идентичност и да ми казваш, ама не е европейско, да ни отказвате да имаме своя идентичност. Ма вие си я имате. Идентичността, създадена от Коминтерна, от Йосиф Брос Тито, си я имате. Защитавайте си, никой не ви посяга на нея. Во отсутство на информации од владата и МНР, мора да се нагаѓа што точно содржи анексот на договорот за пријателство и кои се 12 точки. Од вчерашната изјава на Каракачанов може да се види дека дел од барањата се исти со оние од ноември минатата година кои беа категорично одбиени од македонската страна. Промена на учебниците, откажување од територијални идентитетски и историски претензии кон Бугарија, откажување од македонското малцинство во Бугарија, но и прифаќање на бугарското потекло на македонскиот јазик. Опозицијската ВМРО-ДПМНЕ обвинува дека владата води тајни преговори со Бугарија. До кога на некои тајни преговарачки маси ќе се раскрчмува македонскиот идентитет и јазик? Владата дозволува Македонија да се негира на телевизиски емисии во Софија, а македонскиот идентитет да биде карта за подкусурување во преговорите со Европската Унија. Со посочениот анекс, клопчето започна да се одмотува. Се потврди информацијата на ВМРО-ДПМН од минатата година дека на македонската влада и бил врачен анекс од 12 точки со негаторски позиции за македонскиот идентитет. Кога станува збор за анексот на договорот за пријателство, председателот Стево Пендаровски децидно изјави дека нема да биде подпишан и дека никој никогаш нема да преговара за македонскиот јазик и македонскиот идентитет. Луѓе кои се уште скептици во таа смисла им велам причините заради кои